Фабриката за производство на навлаки за автомобилски сидишта на американската компанија Adient, поранешен Johnson Controls, во тир зоната во Струмица, треба да биде готова до јуни годинава. За две недели во новиот капацитет, што почна да се гради пред околу 10 месеци, треба да бидат монтирани машините и опремата, информираше директорот на дирекцијата за ТИРС Виктор Мизо. И покрај политичката криза во државата, продолжуваат активностите и поддршката на странските инвеститори. Инвестицијата на Adient изнесува 20 милиони евра, ќе произведува навлаки за автомобили сличен производ на тие во нивниот капацитет во Штип. Три фабрики во Македонија, во Струмица, во Штип и во Тетово произведуваат сличен производ навлаки за автомобилски седишта. 750 работници кои веќе се ангажирани во Браунфилд инвестицијата на Adient во Струмица до јуни ќе бидат префрлени на работа во новите погони. Планирано е до крајот на годината да има уште 400 вработувања, а уште толку следната година. Но потенцира Мизо, можно е вкупната најавена бројка од 1500 нови вработувања да биде и поголема, со оглед на таквите позитивни искуства со овој инвеститор во нивната фабрика во Штип. Она што е интересно, посебно за оваа компанија Kill во Желино, е дека досега ванхул автобусите за Америка во Македонија се инсталираше само седиштето за возачот, за шоферот. И потоа автобусите ги возеа до Белгија и таму се инсталира седиштата пред тие да бидат транспортирани за Соединените Американски држави. Сега ванхул договорија со нив да имаат локален добавувач. Виктор, ново е важно што во овие моменти на политичка криза во земјата која веќе долго трае, што се успева некако да се задржат инвеститорите кои преходно одлучија да градат тука и што се успева и да се привлечат и нови. Иако знам дека многу од нив се поколеба или се уште се колебаат, но се уште се успева еден дел од нив барем да се убедат да дојдат тука во Македонија. Тоа е многу важно за државата за да не дојде до економски пат што ќе се рефлектира на невработеноста и стандардот на населението. Груевски потенцираше дека независно од тоа што се прави СДСМ, мора да се остане посветено на овој дел, затоа што истиот е од круцијално значење за граѓаните кои чекаат работа. Независно од секако политичка гарнитура, мораме да вложиме максимални напори да продолжи трендот на отворање нови работни места, рече Груевски. Во последните неколку месеци сретнав неколку компании што дојдоа во Македонија, што се заинтересирани за Штипската зона, а имаше некои из овде, за Струмица, но се уште се во фаза на одлучување, така што не можеме да зборуваме за тоа. Некои од нив ти ги донесе, некои ги донесува твоите колеги од Тимо за инвестиции, така што се уште има голем интерес, даваме многу добри услови и компаниите се задоволни. Тоа многу ни помага што оние што веќе тука изградиле, кажуваат дека се многу задоволни на новите што доаѓаат. И покрај политичката криза, постоечките инвеститори не се справуваат со потешкоти при секојдневното работење, па ваквата реалност за економските процеси кои се одвиваат нормално им ја пренесуваат на потенцијалните инвеститори, кои пак се охрабруваат да инвестираат и покрај подолгата политичка криза, заклучува Груевски.